Ми тука, добре, тоа е тоа. Затоа не сум запознан, јас само дојдов со поддршка со Шурата, тоа се како секоја рута што се иде Македонија, Турција, како се сите прописи, прописно преку агенција, како сите граѓани што иде патуваат ни цел свет, така и за Турција. Тоа што се деси е огромна трагедија, болка е во Македонија, многу фамилии, затоа апелираме ако може овој процес што поврзе да се заврши со се и се што, бидејќи колку чекаме во неизвестност, толку е поболно. Кога чакате и какво ви казват? Всъщност, че трябва да направите? Ние сме от вчера, от утрото овде. Дойдохме повише поддршка да дадеме на те, што се преживяните. Како сочи с вама, ги немаме увид, не можеме, ни кажуваат докторите, благодарам на ни дека се добро. По травма се, ама вака со лик да ги видиме, не можеме да ги видиме. Тоа е се. Како се викате? Јас се викам Алија. Алија, презимето? Селма. А колко семейства сте тука? От долна количина. От долна количина? Да. Јас сум, повреда ми е Шурата на жена ми. Со што имам изгубени ног и... Како од жена ми страна, подесно од семейството што имам. А имате ли уцелели роднини които се тук лечени? Неверно. Тези 7 души? Имаме, да. Имаме тројца. Четворица ми се. Четиримата... От тие 7 преживените, што се четворица, ми се родни. Успяха ли да се обградите? Не. А колко луѓе ви почина? От кај нас, от почина тројца. А четворица преживеа? Преживеа, да. А ви кажа информации некои за загинатите? Што треба, како треба? Имате контакти со амбасадата или некој друг? Значи, ние немаме никакви контакти, ни со амбасада, нити со ништо. Ајде се апелирав до нис и до исто до македонски медиуми, што овој процес поврза да се заврши. Со... Не знам како да се изјаснам, бидејќи колку чекаме повеќе, толку е поболно. Да. Значи, информација добивме дека пациентите што се преживени да се во добра состојба, едниот ќе иде на операција, со што другите, али немаме уште увид, бидејќи вика травми да не се ствара, така ми кажа докторката, причекате малце, тоа е тоа. А за починатите, за телото на починатите? Ништо немам информација, ништо. Никога ти ги изпитува? Ништо, немаме, не. А дали е земен ДНК материјал од роднините, од женска страна, од Кајва, за да се идентификуваат? Да. Зема ли материјал? Да, зема, баш утре го побара Шурами, му рекла ќе му зема. Мислам дека не е тука да мајди Шурами, што ме починат од едно, ќе му зема. А каде го взеха? Извини, а тоа го прават, а материјалот го взимаат тука во Софија или во Скопје? Во Скопје, ама кај нас е друга ситуација, бидејќи на едното починато што доаѓаш од пат и директно дојде во Софија. А тези четирима души од вашето село ли са живите? Да. Не, роднини му се. Да, и роднини ми се. Може ли още един път името само? Алија Салмановски. Толку ви благодарам. Да, ние благодариме. Благодарим.